Опозицијската ВМРО ДПМ највечер ве избра нови членови на највисокото партиско тело на состанок на Централниот комитет на партијата. Имињата на новите членови ги соопшти председателот Мицковски. Вечерва се дискутирало и за вонреден конгрес. Матеа Петровски е председиштето на партијата и ги има деталите, бидејќи изјавата на Мицковски само што заврши. Матеа, доколку не слушаш, кои се деталите од обраќањето на председателот на ВМРО ДПМ? Добро вечер, Искра. Пред околу еден час заврши Централниот комитет на ВМРО-ДПМН, на кој што, кој што веќе беше најавено, беше избран извршниот комитет на партијата. Меѓу другите одлуки кои што денеска биле донесени на Централниот комитет на ВМРО-ДПМН е констатирање на оставката на досегашниот генерален секретар на партијата Игор Јанушев. Како што кажа лидерот на партијата Христијан Мицковски, Јанушев поднел оставка поради лични причини. Христијан Мицковски соопшти дека денеска пред Централниот комитет на партијата, иако досега не било пристигнато официјално барање од оние кои што бараат промени во партијата, понудил да биде свикан вонреден конгрес на кој што тој нема да биде кандидат за председател на најголемата опозицијска партија во Република Македонија. Како што кажа Мицковски, тој го напуштил централниот комитет и им дал шанса на членовите да дискутираат околу оваа негова понуда, пошто таа негова понуда едногласно била одбиена од сите членови на централниот комитет на партијата, односно на ВМРО-ДПМН. Предлагам околу денешниот централен комитет на партијата да слушнеме повеќе од изјавата на лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски. Јас на собствено одварање поднесов предлог за свикување на вонреден конгрес на кој што јас нема да се кандидирам. Централниот комитет надвор од моето присуство, откако ја напуштив салата на која што се одржуваше седницата на самиот централен комитет, ја одби едногласно Годби практично едногласно моја барање. И не се согласи со ваквиот предлог, а со тоа ми даде полн легитимитет да продолжам со раководењето на ВМРО-ДПМН. Јас во име на тоа им се заблагодарувам за укажаната доверба. Без разлика дали ВМРО-ДПМН е опозиција, дали ВМРО-ДПМН е власт, македонските граѓани имаат очекувања само од ВМРО-ДПМН. И затоа ВМРО-ДПМН секогаш од политичките, но и од другите хиени, било е и ќе биде предмет на напад. Како што веќе кажавме, ВМРО-ДПМН е избран нов извршен комитет, а дел од него ќе биде лидерот на партијата Христијан Мицковски, неговите потпредседатели Александар Николовски и Владо Мисаеловски, како и шефот на Унијата на млади сили, новиот шеф на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН, Сергеј Попов. Меѓу оние нови имиња кои што ќе бидат дел од извршниот комитет на партијата е и пратеничката Рашела Мизрахи, која претходно беше и министерка за труд и социјала во техничката влада пред да биде променета, бидејќи позади неа стоел знак Република Македонија, не Република Северна Македонија. Оно што е интересно, нов дел од извршниот комитет на партијата ќе биде докторот Вело Марковски, кој предизвика огромно внимание во јавноста во изминатиот период, а денеска предизвика и внимание кај новинарите, кои го запраша лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, зошто токму Вело Марковски е дел од новиот извршен комитет на партијата. Тој кажа дека Вело Марковски може да помогне во справување со ковид кризата, која се очекува да стане уште полоша и потешка во наредниот период, а и веќе била доволно тешка, многу потешка од она што се најавувало од страна на властите и министерот за здравство Венко Филипче. Предлагам околу изборот на Вело Марковски за член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН да слушнеме од изјавата на Христијан Мицковски. Разговаравме со професорот и цениме дека професорот, кој што е исто така член на ВМРО-ДПМН во минатото, може многу да допринесе посебно во државата во периодот кој што следи, бидејќи јас алармирав уште за време на предизборието дека најтешкото допрва следи. Гледам денеска цела влада ги повторува тие зборови дека допрва доаѓа сезоната на грипот, дека можна е да се случи сериозно зголемување на бројот на лицата кои што ќе бидат заразени од ковид вирусот, но истовремено тоа да се поклопи и со лицата кои што ќе бидат заболени од сезонскиот грип. Така што ценам дека еден стручњак од ваков калибар многу може да допринесе и во самото делување на опозицијата, но и самото делување на Министерството за здравство и за здравствените власти. Македонија требаше да има 2000 заболени и неколку десетици починати. За жал денеска имаме ближиме до бројката од 16000 речиси заболени, близу 700 починати, никој не презема никаква одговорност, се потрошија милиарда евра, ситуацијата е се полоша,
луѓето се беспомошни, безнадежни и ценам дека стручњаци од ваков тип, заедно со сите оние стручњаци во државата, кои што се денеска игнорирани од само бендисаната мафија во владата, можат и како барем со идеи вака во јавноста да допринесат многу по справување со оваа пандемија, која што ние се уште не сме издегли од првиот бран, а веќе го очекуваме вториот бран. Тоа беше изјавата на Христијан Мицковски околу одлуката да биде дел од новиот извршен комитет на партијата, професорот доктор Вело Марковски. Христијан Мицковски најави дека во наредниот период во најбрзо можно време ќе бидат дискутирани нови имиња за кандидати за позицијата генерален секретар на партијата, која што е една од најважните позиции во ВМРО-ДПМНЕ. Тој најави дека ќе биде избран председател на Унијата на ветерани, како и на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, кои што ќе бидат дел од новиот извршен комитет. Мицковски соопшти дека партија во наредниот период ќе продолжи со протестите кои што веќе започна, оние тематски протести, како и да кажа дека со таа цел да падне ова криминална власт пред неговите збори во Македонија, но и најави битка со така наречените политички, како што он ги нарече, политички хиени кои не сакаше да ги именува. Тоа е се што можеме да кажеме од вечерашниот извршен комитет на ВМРО-ДПМНЕ, на кој што, централен комитет на ВМРО-ДПМНЕ, на кој што беше избран нов извршен комитет, беше констатирана оставката на председател на генерален секретар на партијата Игор Јанушев. Искрено, колку немаш некоја прашање, јас би се одјавил. Благодарам. Да, тоа е сублиматот. Накратко го спомена Јанушев. На извршниот комитет на партијата се приклучува докторот Вело Марковски и она што е меѓу главните информации од вечерашниот централен комитет е дека ЦК на ВМРО-ДПМНЕ ја одбила практично одржувањето на вонреден конгрес за избор на нов лидер на партијата.